Треба да сме во живо, така? Би требало, да видиме. Добро вечер на сите наши гледачи и слушатели. Моментално одиме само на интернет, Тони. Само на гледачите во момент. Само на нашите гледачи. Мислам дека оние кои што ќе се вклучат од почеток, ќе забележат едно ново руво, така? А новина, втора сезона мора да имаме и новина за сите наши. Нова сезона? Нова сезона, нов термин, стара емисија. Ново студио. Ново студио имаме, така. А сега, мислам дека редно беше, малку да направиме промени. И да, нели, нова сезона, најчесто одиме со промени. Мораме да имаме промени. Така е. Барем мене така. Се надевам дека ќе им се допаднеме на нашите гледачи кои што моментално не гледаат на Facebook. facebook.com facebook.com/FM е фан страничката на Facebook каде што ние одиме. Додека го чекаме приклучокот со радиото, мораме да причекаме да се приклучиме со универзитетското радио, затоа што ова сето ќе оди во живо и на универзитетското радио. Значи, оние кои што моментално не гледате на интернет, ако имате можност или желба и сакате се вклучите на радио, да, може да 90 MHz, за кратко ќе одиме и таму. Се радам дека ќе не дружат нашите слушатели на УГД FM и гледачи на Facebook стримингот. И оваа сезона започнуваме со интересна тема, а ќе имаме уште поинтересни теми секој четврток. Промената е затоа што нели малку да промениме средата, да ги оставиме студентите на студентските забави да се подготвуваат, така, бидејќи тоа е тоа што дознавме дека среда има студентски забави. Да, добро, па јас на времето, во моје време немаше студентски забави, да ти кажам, не знам. Веќе сме во живо на радио. Добре, значи, добро вечер и за сите наши слушатели. Слушателите кои што се надевам ќе не дружат и оваа вечер. Така е. УГД FM и едно ново издание, нова втора сезона. Малку ја одолживме втората сезона, ама оние кои што се на Facebook не следат, гледаат зашто е тоа така. За да имаме вака убав амбиент. Да, па, навистина прекрасен амбиент. И морам да кажам, оние кои што не гледаат, еве, не знам дали некој се сеќава на ова. Јас се сеќавам, замисли. Јас се сеќавам на ова, сум слушал. И на тоа за тебе таму. Грундик, на ова не знам колку се гледа. Грундик магнетофон. Магнетофон ти го викаш? Така го викам, магнетофон. Ова има и микрофон, како што можеш да знаеш. Има, се. И ова, кој не го слушнал овој звук, не знам. Да. Машина за пишување. Машина за куцање, така е. За куцање, куцача машина, така, натака. Интересно е во секој случај. Користам слушалките само кои имаме снимки. Нормално, да слушнеме, иако слушнавме се што кажаа нашите учесници, соговорници. Така, има многу интересна тема, Игор. Многу интересна, може би, да, време е да ја најавиме темата. Темата е за вакцините. Дали вакцините имаат негативни последици? Или да се вакцинира или не на нас ни е. Темата многу е интересна. За да ја сработиме оваа тема, моравме, како и секојаш, да консултираме многу луѓе. И сега може би оние што ни се, како се вика, професори, лекари ќе ни замерат што консултиравме и луѓе кои што се, како што ги викаат, антиваксери, така? Но мораме да имаме, еве, јас кога разговарав со дел од човек кој што мисли дека антиваксера, тој не е, вели дека некогаш може би бил Зоран Мијалко, кој што има дете со аутизам и беше приврзаник своевремено многу долго на тоа дека вакцината е директен причинител, сега вели дека го менува мислењето како дознава нови информации, дека може би да придонесе, меѓутоа не до крај. Кога разговарав со него, тој ми кажа, добро е да се разговара секогаш со да има повеќе мислења. Така значи, не може, и сите ако мислат исто, да, тоа е впрочем и нели убавината заради тоа што, нели, како што кажав, може би некој ќе ни се налути за тоа што ги консултиравме и тие луѓе, меѓутоа сметам дека независно колку е погрешно според многуми на тоа мислење, мислам дека вреди да се слушне во јавноста. Впрочем, ако не се слушне, ако се правиме дека не постои, ќе го игнорираме тоа како проблем. Не е добра работа во одредени случаи. Абсолютно. Може би игнорирање кога ќе се види дека одредени работи на вистина ќе провериш дека се лажни вести, дека се намерно, дека провоцираат, дека сакаат да создадат лажна слика, тогаш да, игнорирање. Но вака кога луѓето сакаат да кажат нешто добро, да ги слушнеме и да се побие, ако нешто треба, да се побие со аргументи. Ти имаат право да кажат, ние имаме или останатите кои што сметаат дека не е така, имаат обврска да ги побијат, така е? Нормално. И мислам дека во оваа држава многу од надлежните паднаа токму на тоа поле, на поле на
аргументирано докажување дека дека се добри вакцините. Бидејќи ние имавме ситуација, кога се сеќаваш Игор, во која за жал имавме ситуација во која што се уништуваа вакцини за кои што велеа дека биле добри. Да, имаше некој минимален, да да речам, некој скандал кој што ја разгоре ситуацијата непотребно и така само дополнително создаде проблеми. Како и да е, мислам дека оправдана е, јас мислев, се плашев дека бидејќи ова е ситуација која што е актуелна од минатата година. Некаде после септември започна целата таа, не би рекол афера, меѓу тоа е уфорија околу вакцините, дали се исправни, дали не се, дали се добри, почнаа заболувања, почнаа да кажуваат надлежните да не одат луѓето, да не одат децата на училиште, да не ги примаат во градинки заради МРП вакцината, се појавија заболени од мали сипаници и се создаде една таква непријатна атмосфера. Непријатна атмосфера. И мислев дека, ајде, замина сето тоа дека може би ќе ни застаре темата додека обработиме за почетокот на новото. Да, затоа што не... моравме да приберем, да, не ни застарува, абсолютно моравме не. Ние да прибереме многу експерти, да кажам, луѓе кои што се инволвирани, ги консултиравме и вон камера, ги консултиравме и на камера, некои ги снимивме. Ќе кажам само кои луѓе ги снимивме за почеток. Професорот Васо Талевски, кој што ни даде едно обсежно интервју, седевме кај него еден час, може би студентите ни замерија, го чека на испит беа. Не ни замерија. Да. Добро, малку да почекаме, знаете како е на испит. Професорот Васо Талевски, кој што зборуваше многу за тоа од каде потекнува цела това фама против вакцините, ја консултиравме Наталија Дечовски, од Институтот за јавно здравје, од Здравствениот дом во Штип. Како беше координатор, мислам, беше за примерна здравствена заштита. Така, координатор беше за примерна здравствена заштита. Го консултиравме Зоран Мијалков, кој што е... Да, тоа е Сдруженијето Сплотени срца, меѓутоа има дете со аутизам и долги години се бори да истражи и да помогне на сите останати кои што имаат евентуално и активен на тој план. Така, и јас консултиравме Милена Николич Симоновска, која што е од Сдруженијето Здравје на игла не влегува. Некако многу ми е името ми е интересно. Ме подсетува на љубов преку стомак влегува. И интересно е, тие збору, тие се, впрочем, тие антиваксери кои што ги нарекуваат, иако тие велат за себе, ние не се сметаме за антиваксери, ништо не ставаме пред себе си, ништо анти не ставаме пред себе си, заради тоа што велат дека не звучи добро и не се тоа тие. Меѓутоа, во секој случај се против вакцинацијата воопшто. Навистина е еден интересен став, кој што можете да го прочитате многу на интернет. Зборувавме со нив, беа отворени на Facebook, некако дефанзивно се поставија на Facebook, да кажам, као мислеа дека ние веднаш ќе ги нападјаме, па не знам, претпоставам затоа што на улоге така им пристапуваат. Па сите, види, првата реакција наша која ќе видиме нешто на Facebook, ама мислам дека антиваксерите не се баш омилени ликови. Па едноставно се добива впечаток дека пренесуваат најчесто информации кои што не се проверени. Не се вистините. Така се вели. Барем науката не се согласува во ништо со нив. Да. И зборевме за тоа со Милена од оваа организација. И сега јас, знаеш дека сум апсолутен поборник на слободата на говор, независно колку е тоа штетно. Игор, не сакам многу контрола. Да, не сакам воопшто. Јас мислам да така по старите генерации сакам малку контрола. Не сакам воопшто контрола на говорот и сметам дека има право секој да го каже своето мислење. И веднаш кога ставивме на Facebook најава за темата, вели грешкави е насловот, некој ни коментираше. Грешкави е насловот, не треба да биде дали да се вакцинира или не, туку треба да биде да се вакцинира, зошто да. Така нешто беше коментарот. Да се исклучи другото мислење воопшто. Сака да каже да инсистираме само дека мора да се вакцинира. Да, тоа е, генерално тоа е ставот на, да речам, на голем дел од популацијата, дека за одредени теми дури не треба ни да има дебата. Ето, ние се одлучивме да направиме дебата. Знам дека може би најголем дел, ние сме од образовна институција, најголем дел од науката вели дека вакцинацијата е безбедна, дека воопшто... И лекарите и лекарите и научниците велат дека е безбедна и дека тоа што се прикажува во јавноста дека предизвикува аутизам или не знам што, воопшто не е вистина. Добро, имаме ние на вистина, мислам дека имаме многу
изјави кои што се доста доста добри и морам да кажам дека јас би сакал и да им најавам на оние кои што не слушаат дека оно што нема да го слушнат да речеме од професорот Васо Талески во оваа емисија бидејќи се извадени делови од целиот разговор. Разговорот ќе го емитуваме во текот на наредната недела и на нашето радио комплетно и една варијанта ќе имаме на YouTube ќе поставиме. Се надам дека и од оваа емисија ние ќе имаме можност веќе да имаме и така ли е Саша ќе имаме можност да ставаме и на YouTube целосно емисијава. Ќе најдеме можност. Да, морам само на стартот, се уште сме на стартот во најавите, морам да го пофалам Александар Максимов за целиот овој декор тука кој што го имаме. И за тоа што ми кажува сега нешто антени ми се јавуваат, ама мора да фати радиот. Без него, без него немаше да реализираме оваа емисија вака како што ја реализираме. Така. Океј, само да кажам, но се уште на стартот кога сме кај антиваксерство, ваксерство, а кампањите против вакцините ја сместиле Македонија меѓу високоризичните земји за смртоносни заразни болести што навистина можело да биде страшно ако се вратат дел од болестите кои што сме ги искорениле благодарение на вакцинацијата. Македонија 40 години велат нема случај на заболен од дифтерија, а 31 година, пред 31 година бил последниот случај на заболен од детска парализа. Доколку овој тренд на намалување на опфатот на вакцини продолжи понатаму, може да се случи и кај нас да има епидемии на болести кои што се одамна искоренети велат. Па добро, и тоа предупредување и навистина сериозно се имаат зафатено. Например, јас кога нели имаше што велиш ти не треба кој знае каква контрола, имаше многу реакција од родителите, зошто да не ги примаат децата вели во училиште? Да, дела дека тоа е дискриминација, Има еве и размислување од аспект на тоа дека ако е задолжително, зошто да не ти дозволат ако сакаш да одиш во Солун да си го вакцинираш детето? Има причина за тоа. Да, зборувавме со некои доктори, зборувавме со чини со Бистра Ангелова. Да. Која што да, имавме ние на дебата пред да. Повеќе. Зборувавме на таа тема, вели тоа впрочем е уште и уште исто така ризично да се вакцинира детето во Грција заради тоа што како прво многу е тешко да се знае што точно се вакцинира, дали грчките министерства и приватни институции установи вакцинираат со истите типови на вакцини, кога ќе се прави ревакцинација, па не знаете дали ќе можете да го однесете тогаш детето во Грција, затоа што треба да направите на некој вакцини и ревакцинација. Значи, има компликации кои што даваат за право да не се дозволи. Апсолутно, ја не гледам причина демек грчките вакцини се подобри од нашите сега, како. Многу интересно, јас пак тоа ќе го кажам. Значи, мислам дека кога сум бил дете не се поставувало прашањето дали треба да се вакцинираш или не. Апсолутно. И кај мене, да. Значи, се поставува тоа прашање последните десетина години. Да. Отприлика и од тогаш антиваксерството. Меѓутоа, многу интересна е првата изјава која што ќе слушнеме на професорот Васо Талески, кој го прашавме нели од каде сега целата таа ситуација за недоверба во вакцините. Зошто воопшто има? Има повеќе делови од одговорите, меѓутоа, ова е многу интересен бидејќи покажува дека уште од самиот почеток, од самото прво појавување на вакцините имало недоверба. Имало антиваксери, така? Имало антиваксери, меѓутоа многу се интересни причините овие кои што ќе ги слушнеш сега. Ајде. И религијата присутна и некои други нешто да слушаме. Ако сме во можност, Саше, да ја слушаме првата изјава. За овие дилеми има и некои објаснувања зошто се случувале тие. Например, има некои религиозни сваќања, кои имат цврсто и борище таму, дека религијата вели дека не треба вакцинација, току Бог кој праќа овие тешки болести за да ги казни оние што правиле гревови. И сега тие што се многу големи верници, го почитуваат тоа, меѓутоа тоа се враќа како пумеранг со тешки заболувања, со заболувања со појава на епидемии, дури и со голем број на смртни случаи. Понатаму, со, например, со појавата на вакцината против ХПВ, се постави дилема, сега ќе има проблеми со промискуитетот. Потоа во некои земји, например, во Нигерија, постои мислење во кои народот е убеден, па дури и власта што е таму, дека западните земји прават вакцини, за да се намали инфертилитетот, односно населението, да не може населението да обстојува и да се размножува. Значи, постојат такви заблуди. Меѓутоа, и покрај тоа што целиот научен свет е на страната на вакцинирањето, користа од вакцинирање, како за поединци, така и за колективниот имунитет, се случувале големи пропусти
заради што недовербата кај граѓаните се појавувала. Многу е тешко да се стекне доверба, многу е лесно да се изгуби довербата, а еднаш изгубена доверба повторно да се добие назад е уште потешко. Ете, слушнавме дел од ова изјава, дел од ова интервју, кој што наистина е интересно. Имаше многу аспекти зошто луѓето не се вакцинирале. Оделе до таму тие теории на заговор дека некој сака да ги депопуларизира, дека сака да не се размножуваат. А замисли за ХПВ-то се појавувало промискуитет. Ето, добро, па нели си забележал дека во денешно време има луѓе кои што и кај нас велат, кај нас даваат такви вакцини да не истребат. Да, не намала, демек, да не нема. Не, ние сме опасно, цел свет со нас се замара. Вакви паметни како нас, мислам, тешко да се најде. Не, треба да направим една емисија, сега ако ми текнем овие теории на заговор, треба да направим една емисија за овие што прскаат со авиони. А, да, како беше тоа? Chemtrails. Chemtrails, да. Да, да, тие буринјата таму ги чуваат. Mm-hmm. Тоа беше за почеток, ние имаме многу изјави, имам мислам, дека имаме... Да, јас ќе споделам само делови од оние информации кои што ги собравме попатно за вакцинацијата. Дека Македонија влезе во групата на високо ризични земји за појава на заразни заболувања, тоа кажав според информациите од Министерството за здравство, ние ќе кажеме колкав е опфатот во Штипи и околината, затоа што зборувавме со луѓе, меѓутоа на ниво на Македонија опфатот на вакцинирани деца е 91%, а за да има колективен имунитет треба да биде 95%. Тоа се сите препораки од Светската здравствена организација. Денеска бројките што ги добивме од Наталија Дечевски се добри. Да. 95% треба да има да не се бунат луѓето зошто е тоа така. Заради колективниот имунитет, тоа го објаснува професорот, не знам дали ја ставивме таа изјава. Меѓутоа, јас ќе се обидам нешто лаички да објаснам, заради колективниот имунитет, затоа што вакцината не ви дава 100% заштита од болести. Меѓутоа, колку повеќе луѓе се опфатени од болеста, толку е помала шансата, затоа што вирусот се пренесува од човек на човек и толку се помали шансите, значи вие си ги само намалувате шансите да бидете заразени. Да се и 100% да се вакцинирани, не мора да значи дека нема се појави кај некој, затоа што не е возможно да се заштитите 100%, не постои такво нешто. Да, меѓутоа, сосема е јасно дека ако повеќе се вакцинираат, помали се шансите. Значи поголеми се шансите да се заштитени. Да, помали шансите да се фати вирус. И заради тоа е 95% кај течињата, заради тоа што нели вакцината има рок на траење, па кога ќе пораснат тие нема да бидат вакцинирани, меѓутоа ќе има дечиња кои што се вакцинирани, па тешко ќе се пренесува болеста, така ќе се изедначи на некои 50% имунизирани, 50% неимунизирани, така. Може така ќе ни забележи некој, меѓутоа некош се прашувам дали воопшто треба да се поставува вакво прашање. Добро рекол тој, да се вакцинира, да. Ама да. Ете, мора да слушнеме различни аргументи мене за да можеме е... да. Тргнавме од идејата дека се уште има луѓе и има родители кои што се загрижени и решивме да ја направиме ваква тема заради тоа што да ги намалиме и стравовите кајне. Затоа што многу е лошо кога во донесување на одлуки ве води стравот за било што. И недовербот. Да, а тоа... Стравот доаѓа од тоа. Така. Доаѓа од стравот. Па и од антиваксерите доаѓа. Стравот, имаш па, и ти да. Можеш денеска да поразговараш бајаги. Да, со... да, демек, вакцините, целиот спектар на болести ки ви го кажат, и демек, се доаѓа од вакцините. Као пред вакцините луѓето живеат 300 години и сега живеат многу помалку и се многу поболни. Го зборувавме и тоа дека имаат, како се викава, бизнис интерес, овие кои што... Да, имаат бизнис интерес. Меѓутоа, ако претпоставите дека осигурителните компании во светот се приватни и вие се осигурувате кај ни вашето здравје, и ти имаат бизнес интерес да останете здрави, од друга страна. Да. Зошто не се гледа тој бизнес интерес? Добро, сите сметат дека фармацевските компании имаат бизнес интерес. Да бидете болни, меѓутоа, да. Вие што ве... продаваат лекови. Кај вие што се осигурувате, пак имаат интерес да бидете здрави. Конфликт на интерес. Добре, теории на заговор ќе има секој што е омилена дисциплина на многу наши. Многу е лесно за варење, да. Да. Е, сега да видиме како ајде. Антиваксерите. Како размислува? Да. Милена Николич Симоновска, тоа е од здружението што кажав, здружението Здравје на игла не влегува. Тоа е здружение кое што ми кажа таа постои од 2014, ако добро се сеќавам. Кое што број повеќе членови тие прават сами своји истражувања, своји анализи, следат родители, се ангажираат, вреди да се слушне нивниот став и мислам дека ова прва снимка која што ќе слушнеме на Милена Николич Симоновска, ја консултиравме телефонски, е за самиот став на здружението. Кој е нивниот став за вакцините? Ајде да слушнеме. Ние не се спротивставуваме
За овие дилеми има и... Ајде, да, имаме очигледно некои технички проблеми. Ајде да се обидеме. Да се обидам од тука да ја пуштам. Ајде да слушаме сепак на некој начин. Имаме со таа снимка некој проблем. Ајде Милина Николич, Игор, да видиме. А нашиот став како здружение е дека вакцинирањето треба да биде прашање на избор. Ајде, да, имаме. Значи, ние не се ние се спротивставуваме на присилување во медицинските постапки и интервенции. Ајде да слушаме сепак. А оправдано. Нашиот став е изграден после долгогодишно истражување на бенефитите и ризиците од вакцинирањето, како и праксата што повеќе европски земји каде вакцинирањето е право на избор ја покажале. И ве можам и да наведам, доколку сакате, неколку земји каде што вакцинирањето е право на избор, се например Германија, Австрија, Велика Британија, сите скандинавски земји, Шпанија, Португалија, Исланд и така натака. Кој е вашиот став? Дали вакцините се повеќе штетни од корисни или? Дефинитивно. Дефинитивно. Зошто? Не ми е најпријатно да ја споделам таа информација така заради тоа што сум свесна дека луѓето имаат одредена доверба кон здравствениот систем, меѓутоа после некакво искуство од последниве години сметам и дека таа доверба е нарушена и се уште се нарушува. И така што свесно и одговорно тврдам дека штетноста на вакцините во однос на нивната делотворност е поголема. Со само на кратко, зошто сметате дека вакцините се повеќе штетни од делотворни? Па на кратко можам вака да ви кажам. Пред се, како број 1, не се доволно испитани во смисла на канцерогеност, фертилитет, значи на плодноста и генотоксичноста. Потоа по број 2 би ви навела дека затоа што на истите, значи на самите вакцини е наведено, се наведени многу несакани реакции кои што во последниве години на вистина земаа страшен замав и уштети огромен број на деца. Потоа затоа што нема студии за долгорочните ефекти на истите. Исто така затоа што никогаш не се споредило здравјето на невакцинираните наспроти вакцинираните деца. И затоа што никогаш не се направени студии за кумулативниот ефект на Ете, тоа е отприлика. Добро. Кои си има аргументи? Затоа значи добро е да се слушнат. Да, добро е да се слушнат. Малку импровизиравме тука, затоа што не знам зошто од режија не можеме да ја пуштиме таа снимка, меѓутоа окей, и вака, добро. Мислам дека се слушаше добро. Да се слушне, важно е мислењето. Ќе слушнеме многу повеќе снимки и од нив и од сите. Очигледно дека треба баја ги да побрзаме со снимките, затоа што навистина не е малку така баја ги снимки за оваа прва емисија. Кнап со времето, така? Да, ќе треба да внимаваме со снимките, видиме бидејќи по 2 часа ќе треба да ни трае емисијата, а инаку немаме толку време. Имаме, ама не можеме да задржиме внимание. Кој сака да слуша толку многу, нели? Така е. Наталија Дечовски, да. Таа е од медицинскиот центар во Штип и со неа разговаравме за податоците кои што се однесуваат на тоа колку опфат има со вакцините, како со годините одело тоа, дали има пад или нема пад во поглед на вакцинирањето. Ќе слушнете дека предходните години имало години во кои што сме имале пад на опфатот на вакцинирање. И тоа во период кога антиваксерите биле многу поактивни. А ќе слушнете подоцни дека во оваа година навистина е добро. Значи ја слушаме Наталија Дечовски, доктор на науки кој што се занимава токму со оваа проблематика, токму за годините во кои што имало одредени падови и намалување на бројот опфатот на вакцинирање. Слушаме. Пад имаше на бројот на вакцинирање, особено 15-16, значи се поголем и поголем, како се засилеат антивакциналните кампањи, меѓутоа сега мислам дека секој си дое на своје место, особено читав значи, информација дека и Facebook страницата ќе ги балира тие нерелевантни значи, информации кои што доаѓаат од нестручни лица кои што не се бават со таа проблематика. Сепак си има наука која што кажува со релевантни студии за појавата, дори и Светска здравствена организација во топ 10 опасности значи, за човештвото ги ставиа и овие антивакцинални кампањи кои што можат да наштетат значи, на
популационните групи во разни држави, бидејќи зафаќа заедно. И разните држави, значи, си наоѓаат свои средства како да се справат. Меѓутоа, оно што јас сакам да го кажам е добро, значи, да се разговара со родителот, да нема, да се разговара, значи, за тој проблем отворено да се пристапи. Колку може повеќе информации, по-добро. Сите, да, родители, кој што не им е јасно било што да дојдете во возрастен дом, да стоиме на услуга, значи, да разговарат за било што, што се однесува на процесот на вакцинација. Беше корисна прилично целата оваа работа, Игор. Искрено ти кажам, посебно кога разговарам со луѓе кои што така со аргументи зборуваат, добро доаѓа целата оваа ситуација, барем според мене. Интересни се сите тие податоци кои што ни ги даат и добро е што, барем за Штип, како што ни кажа Дечовска, добар е опфатот во моментот. Дури може да се земе, подоцна ќе слушаме дека на некој начин таа целата еуфорија околу вакцините дури позитивно делувала, па дури се зголеми во бројот. Да, интересно е заради тоа што, па да, интересно е заради тоа што има циркулираат многу повеќе информации сега веќе на интернет. Да, и проверуваат луѓето. Да. И јас многу е само да кажам дека кога се подготвувавме за оваа емисија, спремав и пишав вакцинација аутизам и знаеш, само тоа ти излегува на интернет. Што ќе напишеш, тоа ти излегува. Да. И што, односно што бараш, тоа ќе си најдеш, така велат. И затоа се мора да се потрудат луѓето да ова што го кажа Дечовски. Mm-hmm. Многу е подобро родителите особено. Еве, стојат на располагање лекарите, стојат на располагање. Дека секој момент нека отидат, нека отидат во јавно, во центарот за јавно здравје, нека отидат во здравствениот дом во Штип, нека отидат кај својот матичен лекар, нека поразговарат, нека му ги постават најглупите прашања ако мислат дека тие што ќе ги гуглаат на интернет, нека му ги постават. Кога се плашиш за нешто, секое прашање треба да го постави. Апсолутно. Еве, професорката која што ја консултиравме, Дечовска, има е доктор на науки, посветила најмалку 15 години на медицина. Да. Е сега, вие ако имате да посветите 15 години на медицина, посветете 15 години, па ќе дојдете до одговорот дали вакцините се штетни или не. Меѓутоа, сепак треба се респектира тоа колку и нашите лекари да мислиме дека не се стручни, од сите нас се постручни. Нормално, така барем малку повеќе од мене прочитал и учил. 15 за... години поминал, сега како и да седите во канцеларија 15 години, па ќе научите нешто, ништо друго да не прави. Добро, одиме ние веќе и одиме на следна снимка. Да. Зоран Мијалков, тоа е од Сдружението Сплотени срца, рековме, има дете со аутизам и многу долго, долги години истражува на се ова, прашува, е, ги прашува сите прашања. Mm-hmm. Тоа е еден од родителите кој што ги прашува сите прашања. И еве, со него разговаравме токму на таа тема, вакцините и аутизмот, поврзаност има или нема и во кој смисол. Го слушаме, уште неколку снимки има од него, ова е една од нив. Значи, не само кај моето дете, и други деца, значи, деки во разговори со родители. Е сега, факт е дека повано мислеше дека директно вакцината е ризикувачо на состојбата во моето дете, ама после почна да истражувам, затоа што не сум човек што сака да обвинува нешто. Разговори со родители. Е сега, факт е дека повано мислеше дека директно вакцината е предизвикувачо на состојбата на моето дете, ама после почна да истражувам, затоа што не сум човек што сака да обвинува нешто. Потоа заклучив дека големи се шансите да не е директен предизвикувач вакцината, туку дека има и генетика. Сега ние пред да го имаме детето, па имаме генетски испитувања, ама основните испитувања и ни беа рекле дека всеки биде окей. Ама после вакцината, значи, јас лично се сумневам, има веќе истражување во светот, кои што потврдуваат дека вакцините може да бидат тригер фактор. Тригер фактор, значи, може ние сите да носиме одредена гени за одредена болест, пример. Дали ќе се актививат или не, зависи од многу фактори. И сега вакцината знаеме како функционира. Значи, се вбризгува во организмо особен вирус,
за организмот да се створи имунитет. Значи, дури да се појави таа болест, нема да биде сукобни последици. Значи, не се ставаш во редот на антиваксерите, што имат голема кампања по социјалните мрежи во државата? Не, повано да, меѓутоа сватив дека вистината некаде помеѓу. Значи, науката напредува и го истражува тоа, значи, факт е дека е во генетски предиспозиции. Значи, сите имаме генетски предиспозиции за некои болести, е сега тука придонесуваат загаден воздух, стрес, на постари години, деца, значи, целосно човечкиот род е доживеал промени во функционирањето. Значи, самата храна, нали, ГМО, значи, има, се кршат копијата околу ГМО храната. Е, исто сега се кршат околу вакцините. Е, сега е проблемот со вакцините, таква недојава и толку јачина се даде на антиваксерите, со тоа што наши институции направија многу грешки во чекање. Така. Да, тоа е тоа последното што го кажувам, меѓутоа го слушнав ве токму тој дел што го кажав, значи како истражувањето, проверките можат да дојдат до промена во ставот. Значи рече дека бил антиваксер. Бил антиваксер, меѓутоа да, сега дури и ова што го кажав дека вакцините може да бидат тригер, нема, барем според лекарите, нема релевантни научни истражувања дека вакцините може да бидат тригер. Значи се е можно, меѓутоа нема релевантно научно истражување, а научни истражувања на оваа тема се прават многу. Последното кое што се расшири веќе на интернет е на 600.000 деца, логитудинално истражување, десетина години се следени, се прават анализи. И многу интересна, како се вика, податок ни даде една докторка, кој што ни кажа дека кај овие луѓе што живеат на села, во плочковичките села, луѓето што живеат на села во Источна Македонија, опфатот со вакцини е огромен, 99%. Рече се сите се вакцинираат затоа што луѓето не читаат таму интернет, не се занимаваат со антиваксерство. Не се среќаат со антиваксери и веруваат во... И кај нив нема аутизам. Аутизамот е поприсутен и аутизамот е болест на модерниот свет и поприсутна е во развиените отколку во неразвиените земји. И тоа може да биде за очекување. Македонија колку ќе повеќе се развива, толку повеќе се појавуваат овие болести на модерниот свет кој што е аутизмот. Еве го, Данска, големо данско истражување вели од 5 март оваа година е истражувањето, објавата. Вакцината против малиси паници, рубеола и заушки и или МРП не предизвикува аутизам. Истражувањето било спроведено на национално ниво, биле опфатени 657.460 деца родени меѓу 99 и 2010 година во Данска. Биле следени во период од до август 2013 документирани случаите на аутизам, притоа земајќи предвид ризик факторите како возраста на родители, историја на аутизам кај брат или сестра на детето, предвремено раѓање, ниска родилна тежина, повеќе од 95% од децата ја примиле МРП вакцината, биле регистрирани 6517 случаи на аутизам. Замисли. И вели истражувањето покажува дека МРП вакцината не го зголемува ризикот од аутизам, не предизвикува аутизам кај децата со ризик фактори, не е поврзана со кластери на случаи со аутизам по вакцинирањето. Еве, тоа го велат од ова данско истражување, а УНИЦЕФ предупреди дека бројот на случаи на мали сипаници или морбили вртоглаво порасна на глобално ниво, а тоа го има како податок и за кај нас. Мораме да го слушнеме професорот Васо Талевски, кој што зборуваше за нестручните толкувања на научните истражувања. Многу е важно, се овие што се антиваксери или овие што читаат истражувања, велат, читам и истражувања. Меѓутоа, многу е важно и толкувањето на тие истражувања. Значи, мора да се има предвид дека за нешто не сте доволно стручен. Вие може да читате, може да анализирате, меѓутоа немате ниту основата. И кога ќе се, да речеме, кога ќе кликнете вакцини и тригер, дали вакцините се тригер, ќе ви излезе да, меѓутоа затоа што вакцините се тригер за имуниот систем. Тие прават тригеринг на имуниот систем да реагира, за да може да создаде ова како се вика, антитела. Ама на антиваксерите ќе ми одговара да рече дека готово дека се тригер, најдов дека се тригер. Мислам дека го споменува токму професорот и случајот на професор кој што му е одземена лекарската дозвола и ја повлекол студијата. Така, тоа е една од причините за тоа. Значи, ова е многу интересен дел да го слушнеме професорот Васо Талевски.
во Романија во 2017 година е напишана една докторка една книга која дава сосема погрешни толкувања во врска со вакцините, вакцинирањето и безбедноста на вакцините, заради што процентот на вакцинираност во Романија драстично е паднат, тоа е таков пример и со малите си планици или со морбилите, и заради тоа во Романија луѓето во голем број отпиле вакцинација и затоа се појавила таа епидемија, голема епидемија, преку околу 9300 заболени и околу 40 на смртни случаи. Друго, во Америка има еден сајт на кој секој може да пристапи и да добие податоци за несакани дејства на вакцини. Меѓутоа, до тој сајт доаѓаат луѓе кои се нестручни и даваат нестручни толкувања кои го зголемуваат овој проблем. Понатаму се обидуваат, например, некои што се занимаваат со алтернативна медицина, дека не е потребна вакцинација, дека тие имаат некои методи, ќе дадат нешто за пиење, за јадење, дека тоа е подобро и посигурно. Исто киропрактичарите кои ги има во голем број, во, посебно во западниот свет, во Америка, во Канада, тие се исто така многу големи противници на вакцинирањето. Меѓутоа, тоа се... Да, мислам дека интересни работи зборувавме, многу се снимки, тоа го зборувавме со Тони, дека мораме да побрзаме. Саше, остани таму, ќе ни требаш за следните снимки. Милена Николич Симоновска, откаде им се информациите на антиваксерите? Еве, ја прашав, откаде вие знаете дека вакцините предизвикуваат аутизам или дека вакцините се штетни? Таа ми кажа кои се оние сајтови што ги следат, кои се тие истражувања што ги тие следат. Ајде да слушнеме. На интернет искрено може да се најдат секако вид на податоци и информации. И затоа ние ги истражуваме официјалните податоци од производителот и официјалните организации. Значи ги истражуваме базите на несакани реакции од вакцините таму каде што се достапни. Например, VAERS е една таква официјална страница. Можете да ја посетите. Да, секој треба да истражува, не може да се базираме на некои готови истражувања кои што некои ќе ги пласира, туку дојдоа време каде што самите секој поединец треба да навлезе подлабоко во истражување, и тоа не само преку интернет. Постои многу голема литература, треба да се читаат книги. Не е само Facebook или интернет, па некој ќе пласира информации и веднаш да земеме здраво за готово, треба да се испита изворот. На пример, VAERS е една таква официјална страница. Исто така слушам и читам изјави на независни истражувачи, епидемиолози, имунолози и педиатри и размислуваме со собствена глава. Не знам дали знаете колку милиарди долари и евра изнесува профитот од вакцините. Тоа е едно основно прашање кое што секој треба да си го постави. И затоа помалку им веруваме на тие кои профитираат од вакцините, а многу повеќе им веруваме на независните експерти. Независните експерти, така. Значи, секој со своите размислувања, ама сепак, мислам дека ова е само едно од тие движења, има многу... Јас мислам дека има дури злонамерно ширење на информации. И, да, најголем дел од тие информации кои што се на овие сајтови информативни се за кликови, затоа што се тие сензационалистички. Значи, сега, ко цел свет вика дека вакцините и треба се вакцинирате, и сега вие ако викате дека има нешто тајно во тоа, нормално дека сите ќе го кликнат тоа вашето. Никој нема да кликне дека вакцините се добри, чека да ви кажам колку се добри вакцините. Не? Е, сега, ние имаме, оно што го реков, мислам дека следна ќе биде таа снимка, оно што да, го реков дека за опфатот. Опфатот во Штип е прилично добар. Наталија и, Дечовски. Мислам дека, Саше, можеме веднаш директно овие две снимки. Наталија Дечовски, за опфатот на вакцинирање дека во Штип е одличен, во, и тоа сега на почетокот на оваа година. И професорот Васо Талевски, следната снимка, дека контролата прилично е висока и дека на вистина не е оправдано да се плашиме на тоа дека неквалитетни вакцини се донесуваат.
и дека навистина со вакцинирањето многу многу се намалува смртноста. Ги слушаме овие две снимки, значи Наталија Дечовска и потоа професорот Васо Талески. Ја следам штип, офаќа, ги офаќа општините штип и карбици, вакциналните пунктови. И состојбата во штип моментално, значи зборуваме за последна информација, 10-та недела 2019 година, процентот на вакцинирани деца кои што подлежат, а подлежат значи, до година, на година е првата вакцина, и потоа на 6 години е ревакцинирани во прво одделение. Значи 94% се вакцинирани, тоа е добар процент, од предучилишне вкупно зборуваме од 13-та до 18-та година, но оние кои што подлежат, значи на година што треба да бидат вакцинирани. Додека за училишне е 98,3%. А иначе за да има колективен имунитет, знаеме дека Светската здравствена организација значи препорачува 95% вакцинација. Е сега тука кога гледаме процентуално, значи можеме да кажеме дека најмалку вакцинирани од овие дечиња кои што се 94% се децата 2017, значи кои што треба да примат вакцина, тие се 2-годишните и родителите ја обожуваат вакцината од било кои причини. Во денешно време производството на вакцините и контролата на вакцините е толку ригорозна, постојат најсовремени методи за следење на производството на вакцината, евентуална контаминација, што би требало, значи сето тоа се процеси кои се лиценцирани процеси, кои даваат една сигурност и доверува во безбедноста на вакцините. Целиот научен свет е за тоа да се зголеми процентот на вакцинирани особи. Еден пример ќе ви дадам дека, например, од малите сипаници, во 2016 година се вакцинирани 116 милиони новороденчиња, 116 милиони мали деца. И како резултат на тоа, смртноста е упадната за 84%. Пред ова вакцинирање, околу 550 000 деца умираат од ова заболување, а после овата драстично е намалено, значи за 84% во период од 2000 до 2016 година, значи опаднато е процентот и бројот на умрени деца од ова заболување. Сосема едноставно, значи, така е. Мислам дека прилично се прават јасно говорат. Јасни анализи, да, за тоа дали вакцините имаат одреден бенефит или не. Само по се изгледа, Игор, многу, еве како што го објаснува тоа професорот, како што го објаснува Наталија Дечовски, мислам дека многу почесто треба да излегува така, не со кампањи, ќе вакцинираме, не вакцинираме, министерот ќе излези као дека ќе вакцинира дете. Или да се случува, тоа е глупо да се случува, еве, на нас Наталија Дечовски ни каже дека во штип немало ниту една од, немало вакцини на кои што се поставило во прашање да има погрешна етикета. Не, да, абсолютно да, ништо тоа не се случило, но еве во Скопје се случи тоа и тоа создава недовар. Значи многу повеќе не треба да се дозволуваат такви киксеви така за на луѓето да им се дава за право да се плашат. И јас од тука ќе ја пуштиме и Милена Николич Симоновска, која што е нели од Сдруженијето Здравје на игла не влегува, зборува за колективниот имунитет, што таа мисли, јас од тука ќе ја пуштам Саше, за колективниот имунитет ја слушаме Милена Николич Симоновска. Кога станува збор за колективниот имунитет, создаден од вакцини, свесни сме дека тој не постои пред се заради еден основен факт. Поверувам дека сите го знаеме. А тоа е дека вакцините создаваат имунитет со време трајање од 2 до 10 години, зависно нели за која вакцина станува збор. Сега, ако го знаеме тоа, а го знаеме затоа што и самиот производител нели го наведува на секоја вакцина, тогаш не може да се зборува за 25% покриеност за со заштита на населението. Значи бенефитите од вакцините во минатото исто така се дискутабилни, гледајќи ги баш официјалните статистики кои ги наведовте самите, значи истите тие страни ги истражуваме и ние. Значи гледајќи ги тие официјални статистики на земјите каде одредени вакцини никогаш не ни биле воведени, а кои остваруваат пат на морталитетот и морбидитетот на одредени болести со исто темпо како и во државите каде вакцините биле во. Ете, се кратат само на крајот, значи за тоа дека нема
колективен имунитет. Тие велат дека не постои колективен имунитет, баш поради тоа што вакцините, имунитетот кој што го даваат, има рок на трајање од 2 до 10 години, иако некои вакцини имаат и до 18 години имунитет кој што се создава од одредени болести, меѓутоа, како што реков на почетокот, поентата на вакцината е да се намали шансата на вирусот да продре кај група на население, а се намалува со тоа што се сопира тој ланец на пренесување на вирусот. Одиме со снимки, мораме да побрзаме. Да, ова е интересен момент на тоа дека, нели, се говори секогаш, оние кои што не ги вакцинираат децата, не ги примаа во градинка, да, па казни за невакцинирање. Така е. И многумина сметат дека казните не можат да завршат работа. Еве, Зоран Мјалков говориме дека, ке слушнете, многу од родителите сметат дека подобро е да се објаснува откуда се оди со казни. Иако, нели, често пати ние говориме за многу области дека само со казна свеста се подигам, овде може би и не е така. Добре. Ајде да видиме, слушаме Ајде. Зоран Мјалков. Просто институциите да се однесуваат како страшиват. По-добро е да има трибини, по-добро е да има обука на родителите. Значи, бидејќи факт е дека вакцините се го спасили човештвото. Да не се биде вакцините... Многу болести ги направили големи. Институциите да се однесуваат како страшива, по-добро е да има трибини, по-добро е да има обука на родителите. Значи, бидејќи факт е дека вакцините се го спасили човештвото. Да не се биде вакцините... Многу болести да, ги направили големи проблеми. Големи, значи, се знае во човековата историја болести кои што со вакцините ги нема скоро веќе, се сме успеали како човештво да обстанеме. Меѓутоа, мова да се вати до верата во институциите, бидејќи со казни само ќе расте антиваксинското движење, бидејќи ја нема таа казна на светот што ќе те натера утре да се каеш што би било, кога би било. Да, има логика. Значи, веројатно, да, во право е, со казните малку проблематично, дури и негативен ефект може да има, и го имаше, мене ми се чини. Но, мислам дека можеме, ние, тука е интересен момент, оно што го објаснува сега професорот Васо Талевски, кои се факторите за квалитетот на вакцините и што Министерството треба да прави. Ова е интересен момент кој што може би е меѓу најважните дека имаме систем кој што функционира, но не сме да се дозволат киксери. Значи, Саше, мислам дека можеме Васо Талевски професор да го пуштиме со оваа снимка. Да. Оваа снимка која што е за Васо Талевски е за квалитетот на вакцините и мерките на Министерството. Тука има повеќе фактори кои влијаат. На прво место, најважно е за набавка на вакцините, која се го спроведува набавката Министерството за здравство, да Министерството за здравство обезбеди најквалитетни вакцини што се можни на пазарот од најреномирани производители кои имаат најстроги стандарди за производство на вакцини. И мислам дека со набавката на таквите вакцини, тука Министерството за здравство си ја завршило својата работа. Меѓутоа, во овој ланец има многу други чинители. Начинот на доставување на вакцините, начинот на шување на вакцините. Тоа е се познато. Меѓутоа е, например, многу чудна или аматерска грешка да не се погледне датумот на производство или датумот рокот на трајање на вакцината. Секое едно пакување, било кој да е лек или додите во продавници за храна, прво вие што ќе видите и млеко да купите, обично вие ќе видите до кога е рокот на трајање. Тука биле голем број на луѓе кои го направиле истиот пропуст, кои не го забележале тоа. Значи, Министерството за здравство има издадено, има закон, значи, за заштита на населението од заразни болести, има издадено одлична програма која се однесува за задолжителна имунизација на населението, во кое што се предвидува процентот на вакцинираност да биде преку 95%. Тоа е била една фантастична бројка. Во пред 30-ти на години во Слобна Југославија и Македонија има
процентна вакцинираност многу блиску до 95%. Тоа беа највисоки во светот можеби. Меѓутоа видите, за оваа МРП вакцина е реализирана со офат од 82%. И заради тоа кај нас се случува сега оваа појава на епидемија и за жал има и одредени и смртни случаи. И инсистирањето на Министерството за здравство да се офати колку е можно поголем број сите деца се вакцинираат е сосема исправна постапка, а квалитетот на вакцините тие ќе одговарат за квалитетот на вакцините. Јас се надевам дека тие ги избрали најдобрите вакцини и мислам дека во овие случаи кога се прават тендери, никогаш не треба да се гледа цената, треба да се гледа квалитетот, треба да се види производителот, реномираноста на производителот. И во тој случај нема потреба да има никакво сомнение кај населението за заштитата што ја пружаат вакцините. Ете, слушнавме многу снимки кои што се однесуваат, меѓутоа ќе слушнеме сега и ќе поврзаме со рокот Наталија Дечовски, која што спомена дека во Штип нема вакцини кои што имаат изминат рок на трајање или имаат проблем со рокот. Може? Токму така. Ние сме во постојан контакт и гледаме да биде да разговараме со родителите, ги покануваме за вакцинации телефонски. Разговараме со нив, доколку имат некои ненасноти и некои прашања, има издадено брошура Институтот за јавно здравје заедно со Министерството за здравство, во кое што се укажува, значи, кој се придобивката од вакцинација, кои се можни несакани ефекти. Знаеме дека имаше во јавноста дека со оние рокови, дали е добар рокот, сакам да кажам дека во Штип немаме такви вакцини, кој што декларацијата е залепена погрешна декларација и дека сите вакцини се со добар рок. Разговараме околу тоа и исто така родителите имаат, читаат и се преклучуваат на некои фейсбук страници кои што пропагираат дека вакцината е штетна и дека може да доведе до некои заболувања и аутизам. Посебно родителите кои што се со повисоко, тоа што забележила, ниво на образование, значи ги читаат тие фейсбук. Јас апелирам до тие родители, бидејќи да пристапат до страници кои што се релевантни, со релевантни литератури, до CDC центарот на Америка и до NSH, значи центарот во Англија, каде што има релевантни студии и може да прочитат дали вакцината МРП дава реперкусии врз дали е поврзана, значи, со појава на аутизам. Најновите студии укажуваат дека тоа не е така, посебно последната студија, значи, која што е спроведена во Данска и во Шведска, каде што голем број дечиња се испитувани, значи, и тоа е лонгитудинална студија, 10 години се испитувани, и е дојдено до заклучок дека воопшто вакцината МРП не е причина за појава на аутизма, туку некои други фактори. Се има нерелевантни стручни лица кои што се бават со таа проблематика и кои што можат да одговорат на тие. Ете, тоа е. Значи, се повеќе и повеќе експертите се согласуваат дека нема врска вакцинацијата со аутизмот, дека и не е поврзано. Многу интересен податок ми даде Дечовски, дека имаме во Македонија практично трансферентно, можете да влезете да видите податоци за тоа колку се колка е опфатот на вакцина на Институтот за јавно здравје. Што е одлична работа и што е навистина добро. Најмногу се ми се допаѓа што самата кажа родителите може да дојдат кога сакаат кај нив и да разговарат. Тоа е навистина добро. Имаме уште интересни снимки, јас не знам дали ќе успееме се да слушнеме, но ова е Милена Николич Симоновска, гледам, следува за истражување кои што тие ги прават, така? За истражување за безбедноста на вакцините кои што тие ги прават, и да, и кои што ги консултираат некакви истражувања. Ајде да слушаме. Да видиме. Ние ги истражуваме избирните извештаи од производителите на вакцини и забележавме дека многу информации недостасуваат. Например, ако не се изведуваат студии за ферилитет, за да бидеме сигурни дека одредени субстанции во вакцините кои нарушуваат плодноста, не влијаат на истата. Недостасуваат студии за канцерогеност и генотоксичност на вакцините. А официјално, не знам дали знаете, и ќе најдете податок, може и да ви го доставам истиот, а исто така и на страната на здравје сигурно не влегува, во датотеката ги имате сите информации, значи на кој начин ние ги правиме истражувањата. Од кои релевантни извори. Значи, официјално имате податок, каде што е признаено, дека канцер е проширен преку нечистени вакцини во минатото.
Исто така производителот навидува дека протективниот ефект на вакцините не е докажан. Разбирате, безбедноста наспроти плацебо ефектот никогаш не била испитувана кај вакцините. Значи, нивната безбедност секогаш е споредувана со друга вакцина или со вакцина од која е изваден антигенот, а сите помошни субстанции кои се многу токсични се присутни во вакцините. Знаете, алуминиум, жива, полисорбитол 80 и така натака. Е, за живата ќе слушнеме подоцна, имаме со професорот Талевски, за живата и аутизмот, поврзаност или не. Мислам дека следната... Тоа е следната, така? Не, следната подоцна е сега е за родителите експерти. А мислам дека можем да ја слушнеме, да ја пушти Саше, мислам дека таа е окей снимка, Саше, може да ја пуштиш. Васо Талевски, професорот, за вакцините и аутизмот, поврзаноста, но и за тоа дека родителите често пати се најголемите експерти. Да, тоа е број 14, снимката со број 14, Васо Талевски, кој што е професор на Факултетот за медицински науки на УГД. Ова најдобро го објаснуваат тие што се експерти, телешен педиатри, експерти за аутизам, прави експерти може би нема, меѓутоа и секој на некој начин е експерт. Најголеми експерти се родителите, бидејќи нонстоп се со своите деца. Основниот проблем е што децата кои ги примаат вакцините во првата година, во втората година, што првите знаци кои може да сугерираат дека се работи за дете со аутизм се јават во втората година од животот и често пати се одложуваат некои вакцини заради настанки кај децата не се прима веднаш како што е според календарот на вакцинација и може би и тоа една од причините да дојде до коинциденција. Меѓутоа, научници и паранаучниот свет во овој момент го има отврдено поврзаноста на вакцините со појава на аутизам и зборуваат дека има некои пренатални инфекции или други инфекции кои може би и не само за аутизам и за некои други заболувања. Например, голем проблем е што еве во Америка е тоа докажано, општите лекари воопшто не препорачуваат да се применува вакцина против грип. За бремени жени, например, доказите се дека тие се апсолутно нештетни за жените и за плодот, меѓутоа плодот може да го заштитат од несакани тешки последици ако настане инфлуенца или грип за време на бременоста, посебно кај бремените во последните месеци. За некои други инфекции се многу важни првите три месеци кога има формирање на органите кај децата. Тоа е, значи, стручниот свет најчесто Одбива секаква поврзаност, затоа што се правени премногу истражувања, кој што рековме. Ова е многу интересно, Игор, што сега од Зоран Мелков ќе отслушнеме, да? Што создава кај луѓето недоумица. Нели, најчесто се говори, еден од аргументите на антиваксерите е зашто во некои држави, во повеќе западни држави, не е задолжителна вакцината, така не е задолжителна. И тоа е дискутабилно, тоа добро. И друг момент, еве, например, два примера тој ќе ни каже, различна реакција во различни држави. Во Јапонија, забранети вакцините, така нешто беше. Забранети? Јапонија и Италија се двата примери, ќе слушнеш многу интересно. Mm-hmm. Во Италија мислам дека не ги примаат децата на училиште ако не се вакцинирани. Во Јапонија сосема поинаков пример. Ќе слушнеме, многу интересно. Ајде. И таквите ситуации создаваат недоумица кај граѓаните многу често. Има и од вакцини кои што е докажено во светот, во Америка, во Италија, има и судски процеси, во кои што е докажено дека стрикно од вакцината е дојдено до таа и таа состојба. Меѓутоа, во повеќето случаи, мислам дека е можно вакцината да е била тригер фактор. Сега има и повеќе други фактори. Никогаш не можеш до крај да бидеш сигурен. Меѓутоа, веројатно заради тоа треба да се работи многу повеќе на информирање на граѓаните за да не се зголемува тоа антиваксерство. Па еве на пример, обично аутизмот се јавува после годината. Доколку само се поместеше, мислам, еве на втората година да се поместеше вакцинирањето за МПР вакцината. Мислам дека во тој случај, доколку се видеше дека пак се јавува аутизм, едноставен ке беше одговор. Тоа ке беше едноставен одговор, дека... Да. Да, не е тој дел со... Мислам дека подоцна ќе го слушаме, но интересен во секој случај.
Но и ова е повторно. Интересно, да. Меѓутоа, еве, Зоран Мјалков е, не е толку во антиваксерството. Да, па и самиот се каже. Што докажува дека колку повеќе добиваш информации и ги земаш критички, ги споредуваш со аргументи, може да дојдеш до повеќе. Ми се чини дека има луѓе кои што едноставно ги земаат онака како што сакаат и сака, одговара во момент. Јас, Милена Николич Симоновска, со која што зборувавме од Сдруженијето Здравје на Игла не влегува, ја прашав зошто официјално, да речам, нема потврда од ниту една влада, од ниту една здравствена организација, од ниту еден универзитет, нема официјална потврда за ова што го зборуваат анти ваксерите. Ајде, ослушнеме незиното мислење на тоа. Што мислите, зошто ниту една од официјалните организации, да речем, не го потврдува ова кое што, да речем, многу луѓе кои се против вакцините го зборуваат или стравуваат од тоа, да речем, ниту една владена организација, ниту еден фонд за здравствени осигурувателни компании, универзитети, да речем, образовни институции, истражувачи и така натаму? Видете, деца, би сакала да додадам еден момент, значи стравот на родителите постои во моментов заради опресивните методи на државата. Значи, кога се работи за прашањето за вакцинација, државата се однесува малтене насилнички кон своите собствени граѓани и е слепа за посебните услови и здравствената состојба која е карактеристична за секое дете. Значи, не се зема во предвид здраворазумски факти како стекнати од доживотен имунитет, од природно прележана болест. И сепак со најбрутални мерки ги претвара своите граѓани од најранливата категорија во обични бројки кои мора да се сврстат некада, најчесто во вакцинирана категорија. Например, дите пер вакцината предизвикува аутизам, така, и баш штипскиот суд исплати колку, 13 милиони денари, чинам. Не е завршено, на... мислам дека не има правосилна пресуда. Ако не е правосилна пресудата, значи ја имаме, нели, таа информација дека е донел судот пресуда во корист на ова семејство. И сега, овие се тие, како да кажам, докази, еве, ако се уште не, нели, не е до крај стирана таа постапка, меѓутоа сепак сите овие состојби и да кажам судски постапки кои што не се само во Штип, нели, постојат и во други градови во државата, направиат да постои страв кај граѓаните. Значи, ние сепак мора да се концентрираме кај она што се случува кај нас. Еве да кажеме, ние во Сдруженијето се организиравме да направиме едно истражување. И бидејќи луѓето кај нас, значи, немаат пракса или култура да појдат во заводот каде што се заведуваат нуспојавите од вакцините, многу им е полесно да дадат своја изјава и сведоштво, ете така, да кажам, на интернет, конкретно на Фейсбук. Еве, кај нас поделиле, ако ви се верува, за едно тромесечје, испитувавме наназад, значи, баравме изјави на родители, кој што детално образложили. Повеќе од 150 сведоштва, значи, лично јас ги имам собрано, во таа една што допрва производ кој што допрва треба да се завршува и да се обработува, значи книга на сведоштва. Така ќе се вика Book of Trials, книга на сведоштва, каде што ние ги собравме сите изјави на родители. Ете, тоа прават тие така истражувања. Тоа ми го одговори на ова прашање зошто официјално никој не потврдува. Мора да кажеме ние дека денеска се обидовме во судот во Штип, да, но доцна беше прилично. И мислам дека до едната емисија може да обезбедиме повеќе информации. Ја го поварав и портпоролот, не успев да добием денеска ништо. Да. Кратко беше времето, но баш ме интересира зашто е, дали точно дека некој тужи дека... Точно е, меѓутоа нема правосилна пресуда. Има процес, се води, меѓутоа мислам дека се уште... инстанца и слично. Така, да, апелација, не знам што. Во секој случај, интересно што не се случува околу нас, а јас досега не бев слушнал за ваков. Наталија Дечовски, дали на родителите им се дава да се види составот на вакцината? Тоа беше едно од обвинувањата дека родителите немаат можност да го видат составот на вакцините. Да слушнеме таа нешто поинаку кажува. Ајде. Тип, ние даваме, дозволуваме, дори и дозволуваме да видат како тече вакцинацијата, значи може да видат како се чуваат вакцините, им ја даваме кутијата, каде што има и се гледа и рокот, каде што има и опасство, родител кој што ќе посака, може да доби и да ја види вакцината. Значи вакцините се поединечни, секоја вакцина си има свој шприц, има рок, како на шприцот, така и на флаконот и на... и може да види родителот со каква вакцина ќе биде вакцинирано детето и кои се можните несакани. Да. Значи тоа е доказ дека
луѓето се обидуваат што е можно повеќе да бидат информирани луѓето. Саше, може... Со оглед на тоа дека немаме уште многу време, не знам уште кој од овие снимки да ги издвоиме, ајде да ослушнеме, Саше ќе го пушти професорот... Да, да, Васо... ова е интересно, затоа што не беше споменато живата и аутизмот. Алуминиумот. За живата, посебно и аутизмот, еве, ќе да. Можеме да слушнеме, убаво кажува професорот Талески, тоа е снимката со број 18. Да, што значи воопшто тоа жива и како таа делува и колку ја има во, во самите вакцини МРБ? Многу големи дискусии имаше и има и контроверзи во врска со количината или постојањето на одредени трагови на жива. Многу големи дискусии имаше и има и контроверзи во врска со количината или постојањето на одредени трагови на жива во овие вакцини. Живата во вид на тиомерсол или тиомерсал по мали трагови се користи или се користеше во вакцините за да се спречи контаминирањето со габички или со некои други микроорганизми. Меѓутоа, треба да се знае дека живата на различни начини доаѓа во нашиот организм. Може преку исхрана да доаѓа, во амалгамските бломби има жива и така натаму. Меѓутоа, има разлика дали живата е по вид на метил форма, метил жива или етил жива. Ова тиомерсолот е етил жива, што е една форма на жива која не се акумулира во организмот и многу брзо се разградува. Така да, студии кои се правени, сите докажале дека тиомерсолот нема никакво влијание во поврзаноста на вакцините, односно тиомерсолот и појава на аутизам. Тоа е едно страшно прашање кое оптеретува огромен број на родители и целата забуна е направена за појава поврзаноста на вакцините со аутизмот заради објавување на еден научен труд во врвно светско медицинско списание во Британија кој се вика Lancet од страна на еден доктор или до тогаш наречен научник, тој објавил труд дека има поврзаност на вакцината, односно тиомерсолот со појава на аутизам. Меѓутоа, подоцна сите научно базирани методи докажале дека не е тоа точно. Потоа тој признал дека има таму лажни резултати, напишал труд и бил финансиран од луѓе кои биле противници на вакцинирањето. Тој не им го кажал тоа, не им го кажал тоа на коавторите, мислам дека 12 коавтори имало на тој труд, дека имало таму конфликт на интереси, кога тие разбрале сите се повлекле и на крај Lancet го повлекол овој труд како неважечки. Овој доктор ја изгубил лиценцата за работа заради тоа што направил огромен проблем во сваќањата и кај луѓето и во макар да од научниот свет тоа не било одржано. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Тоа е тој труд кој што реков јас, кој што како убаво рече. Добро е за крај, да, добро е за крај да како го споделиме. Како рече професорот Талески? До тогаш наречен на... научник. Да, до тогаш наречен да, научник. Да, тоа е тој труд, фамозен труд кој што го има во Lancet, во кој што се зборувало дека живата е предизвикувач на аутизмот. Признал човекот и дека не биле тие окей. Да, самиот си признал подоцна, така? Тоа е ете доказ дека се прават манипулации. Но имаме значи некои снимки кои што не ги емитувавме, кои што веќе реков дел од она што го имавме како разговор со професорот Талески, ќе го да, емитуваме. Полека ќе се одјавуваме во нашето издание за слушателите на радио. Да, слушателите на радио можеме да ги поздравиме и да им кажеме дека ни е драго што повторно сме тука, да останат на фреквенцијата на Универзитетското радио. Идниот четврток имаме сигурно повторна една интересна тема, а тие да останат на Универзитетското радио. Само, да. Утекот на утрешниот ден имаме интересни содржини, интересни настани на Универзитетот, кој што ќе ги емитуваме во редовните изданија. Морам да споменам само неколку коментари, тука немаме многу. Еден коментар од Влало Здравко вели дали вакцините имаат негативни последици, вели немаат. Драган Вон Малинов вели темата на емисијата, подобро да ја крстите, да, треба да се вакцинира, бидете непристрасни, ве слушаат и едни и други, вие наметнувате ваш став. Тоа не е наш став, тоа е абсолютно став на науката. Окей, добро, само да се одјавиме за слушателите на радио. Имаме право и да кажеме свој став. Така. Секој има право. Не велам дека сум во право, дека
Апсолутно сум во право. Меѓутоа, мислам дека е сепак е секој треба се кажуваат ставовите. Но добро, завршуваме на радио. Завршуваме на радио. Благодарам на сите кои што бевте заедно со нас. Слушајте не секој четврток во 20 часот и коментирајте на Facebook. Поздрав до слушателите на радио. И се разбира Тони Михилов и Игор Стојанов. Така. И продукција радио Угда FM 14 март 2019. Така. Остануваме со нашите гледачи на интернет. Ви благодариме и на вас што денеска не слушавте. Темата беше за вакцините и негативните последици од истите. Се обидовме да фатиме малку повеќе аспекти за тоа што е вакцината, кои работи ги третира вакцината и дали се вистините оние информации кои што се за вакцините. Зборувавме со многу експерти, зборувавме со професори, зборувавме со лекари, зборувавме со луѓе кои што искусиле, да речам, дечиња со аутизам, имаат своји здружини и се борат за правата на децата со аутизам. Искуси и слушавме и антиваксери. Ги слушнавме сите, иако најголем дел од експертската јавност вели и тврди дека вакцините се безбедни и дека не треба родителите да се грижат за нив. Мене најголем впечаток и најинтересно ми беше тоа што го кажа Дичовски дека сите родители кои што имаат било каков можат да прашаат се, можат да видат каква е вакцината, можат да видат да им ја дадат вакцината. Значи тоа е добро и нека простат оние кои што сметаат дека сме наметнувале свои ставови, не е тоа наметнување, само е кажување на свои ставови, а затоа ги слушавме сите со различните мислења и мислам дека е тоа добро. И Игор, да ги повикаме нашите гледачи на Facebook, може да ни предлагаат и теми, ние имаме многу интересни теми. Ова е не е толку благодарна за работа тема, бидејќи навистина треба да се внимава, треба да лошо е ако се наметне нешто погрешно. Затоа ги слушате оние кои што кажуваат нешто и едноставно вие заклучувате на крајот. Ке имаме и натаму интересни теми, верувам, кои што ќе бидат привлечни за нашите и гледачи и слушатели. Аз се надам дека во подготовката на делот на наредните емисии ќе учествуваат и студентите. Мислам дека може би ќе бидат и овде со нас. Зошто да не? Па да, зошто или како да публика, сега имаме поголемо студио, па има можност да ни дојдат. И да, нека ни простат гледачите и слушателите ако евентуално сме имали одредени проблеми технички. Ова е прво издание во ова ново студио и мислам дека ќе биде по-добро натаму и може би ќе имаме малку можност да направам текст како во старите добри времења. Ова го памтиш? Да, го помнам. Многу добро. И ова. Ова okay, да може да работи, ќе биде супер. Саше, мислам дека можеме okay, се гасиме на интернет. Да. Фала ви на сите што не гледавте. Се слушаме другата недела. Секој четврток во 20. Чао!